Станува јасно дека дел од Алијанса за Албанците веќе нема да го следи Арбен Таравари. Вицепремиерот Арбен Фетаи заедно со Азир Алиу, Сирија Рашити и Фета Алими беа на посета кај премиерот на Косово Албин Курти. Фетаи на социјалните мрежи објави фотографии од средбата и напиша: „На разденувањето денес, заедно со неколку пријатели по идеал од Алијанса за Албанците, тргнавме кон Приштина, минувајќи го автопатот Арбен Џафери, пат што за нас не е само инфраструктура, туку символ на нашата духовна и национална врска. Таму во Приштина водевме братски разговор со нашиот пријател Албин Курти. Она што не обединува денес повеќе од било кога е нашата заедничка визија и идеал за напредок и развој, идеал што не познава граници ниту пречки.“ И поранешниот министер за администрација Азир Алиу на неговиот профил напиша дека ќе продолжи да биде дел од ВЛЕН. „Јас верувам дека определбата за промени во општеството не се напушта при првата пречка, туку се гради со уште повеќе труд. Со голема почит кон претседателот на партијата и неговото право на политичка проценка, чувствувам обврска јавно да кажам дека ќе продолжам да бидам дел од процесот што заедно го започнавме со Вреди и во оваа влада.“ Инаку Арбен Таравари ја напушти коалицијата Вреди со цел на локалните избори да настапи со посебни советнички листи. Поради тоа беше принуден да се повлече и од владата, додека неговата оставка од функцијата министер за здравство ќе биде констатирана во вторник во Собранието.